Добар ден, добар ден, добри луѓе. Добро дојдовте во новото влогче на каналов. Денеска студиото ми е во хаос. Не само денеска, туку со денови студиото е во хаос. Значи, откако се разболев, све е во хаос. Но денеска сака да направиме во влогов, за да имам повеќе контент, да ја фиксниме ова овде вака, да ги средиме каблите. Овде вака да пуштиме микрофонот, да биде таму, за кога ќе треба да снимаме таму, кога ќе не треба да снимаме, оп, вака на страна ќе се тргне. Да ги средиме лисијата, едно, друго, ти рековме реч. И после тоа сака малце да дода некој новогодишен спирит во студиово, да не е само она, ја ги има овие ледови, ама бар нешто, шо зна, нешто да украса. Така да, прво ќе очистиме све буквално, ќе собериме све, ќе пребришиме прашина и сите тие работи, ќе суредиме, ќе направиме тип-топ да биде и откако ќе средиме сите работи, тоа ќе украсиме со нешто, со некои украси така. Ќе ми требит нешто, сега ми текна, ама заборев, аха, да, ќе ми требит да купа една рамка за сликава. И таа слика, појма нема кај ќе ја кла, зашо една слика веќе има направена, ама таа слика си стои тонде. Таа слика си стои тонде, ама за таа да стои тука, треба да стои така, треба да ја клаеме. Таа е во суредена дека ко реновира студиово. И овде вака сака да направја некој си арт. Не на ова, не на зидов, туку буквално да има некој си арт стајно, а мисла дека најубо е тука да имат, не знам, нешто као TG Production, некој постер поголем, или појма нема, нешто такво, за тука да, кога ќе влезеш вака од влезна во студиово, одма тоа да се познава. Така да, сега да ќе почнам со чистење. Кога ќе заврш, дур чистиме, ќе пуштиме еден тајмлепс и така. Да ја зема се страна и да пија едно кафе. Надвор заврана. Да пија едно кафе и да купиме рамка за сликана, за да можеме после да ја ставиме рамката. За да можеме да ја ставиме сликата. Па кога ќе се вратиме од град, ќе Ќе суредуваме кога ќе се вратиме од град. Да го средиме конечно студиото до 2025-та. Луѓе, дојдов дома, купив рамка. Ау. Купив рамка за сликана. Сега ќе наместам внатре, ќе треба после пак да слагав, треба добра работа. Така да, дојдов дома, сега да средам некои работи и ќе почнеме со тоа што ви реков, со студио. Сега го оставам влогот да се аплодират. Уште не сум почнал со суредување, кога ќе почна ќе пушта да се снимат. Ќе пуштиме тајмлепсче, така да, да. ќе ја средам дола онаквата, онака налицана. И ќе направам cable management. Се до каблите. Тука еден штраф и тука еден штраф. Сега нема да, е, направив. А сега да ги пушта каблите. Ќе требит да се направи еден cable management. Луѓе, сега не направив ништо до сега, зашо треба да се пресечит она згорната што е ова. Вака. Треба да се одсечит, ама нема со што да го пресеча, ќе побара татко ми. Треба да се одсечит, ќе го одсеча то. И да ги пушта сите кабли. И така. Веќе средив до негде. Гледат. Е, сега, микрофонов нема да стои овде вака, зашо краток е кабелот и ќе треба некако да го наместам поинаку, или овде, или овде, ама овде ако го наместам, немој да е в каналица. Тоа е проблем. Овој кабел ме нервира вака што стои. Го пуштив овде као за да биде поубаво, ама некако не е поубаво. Стои горе кренат. Може да го пушта овде. Овде назад овие се од звучниците, кабли. Ова е едниот што е миксит, ќе го клавам в каналица, ама тоа утре. Така да сега да препушта овој пак. Е, сега повеќе не висит кабелов. Тамане. Као тој вака, а ова ќе оди згора. Е, сега е поклин него претходно што беше. Е, сега е све таман. Клин. Уште овој сиот неред треба да се средит и не знам вечер дали ќе кита. Не верувам. Така да ќе видам. Луѓе, сега све е средено. Како што гледате. Наместено е, уште креветот горе да го досредам и тоа е тоа. Така да, сега му има малце да одмориме.